Само што беше најавено, веќе започна засадувањето на првите дрвца од предвидените над 300, акција која има за цел раззеленување на градот Делчево, а по иницијатива на јавното претпријатие за комунална дејност Брегалница и општината Делчево. Во текот на вчерашниот и денешниот ден екипите на јавното претпријатие засадуваа дрвца на потек од градски парк Спомен до Маснум кај на реката Брегалница. Во останатите денови акцијата ќе продолжи и во неколку делчевски рурални средини, со што се очекува до почетокот на 2012 година истата да биде завршена. Подигнатите зелени површини дојде време, значи, да ги засадиме пред културниот дом Аснум во Делчево, покрај патеката на стариот парк Горната патека, во просторот изграден на детските игралишта во Милково Брдо и детското игралиште кај стар пожарен дом. Воедно имаме направено и простор да го уредиме просторот на улицата Кејно Слободоин покрај речната корита на Брегалница, што е во Делчево. Негде се планира да засадим околу 350 дрвца од различен асортиман, од декоративни дрвца па до листопадни дрвца. Оваа акција, чии средства се наменети исклучиво од буџетот на општина Делчево, ќе биде само прва во низата слични вакви активности, кои, како што истакнаа градските власти, има за цел да ги преземе општината во насока на обновување на зелените површини, почнувајќи од новиот градски парк во близина на новата црква, па се до спортскиот комплекс во Делчево. Дрвниот расад, кој е со високо квалитетно потекло и производство, општината Делчево го обезбеди во непосредна соработка со управата на Шумарскиот факултет од Скопје.